Cringe, basic, hater, hype. Говорот на младите станува сѐ понеразбирлив за возрасните. Кованици и цели зборови, преземени од други јазици, најчесто од англискиот, стануваат сѐ поприсутни. Според експертите, ова е проблем на кој треба да се посвети сериозно внимание. Проблем е кога децата од предучилишна, од раноучилишна и предучилишна возраст почнуваат да учат првин англиски, па потоа македонски јазик, им се одразува тоа. Значи, децата треба првин да го научат официјалниот стандарден јазик на државата, а потоа сите други јазици. Кринџ, термин кој се користи за ситуации што предизвикуваат чувство на срам и нелагодност, често субјективно. Basic означува стереотипни и предвидливи личности, но најчесто нема негативен контекст. Хејтер се користи за лица кои не можат да се радуваат на успесите на другите и постојано посочуваат недостатоци. Хајп има значење на позитивна возбуда, расположеност. Учењето и негувањето на мајчиниот јазик, според експертите, е обврска на сите, од семејството, преку образовните институции, па до државата, посебно во најраната возраст, кога се создаваат навиките за читање и комуникација. Секако да се чита први македонска литература, па потоа сите странски литератури и секако дека колку повеќе јазици знаеш, толку повеќе вредиш, да не им биде тоа пречка, секако да изучуваат, меѓутоа од најмалата возраст први македонски јазик, па потоа англискиот јазик. Професорката посочува и дека форсирањето на двојазичноста може да му наштети на македонскиот јазик. Тоа она што мене лично ми пречи е тоа се двојазичностите, кои се двојазичноста која може да му штети на македонскиот јазик со тек на време, да не зборувам за оние непристојни предлози кои моравме да го потврдуваме македонскиот јазик дека ни постои од 45-та година, нели, повторно да го верифицираме. Експертите децидни. Македонскиот јазик е темел на нашиот идентитет и културна посебност. Во свет на глобализација, неговото зачувување е обврска на сите. Познавањето странски јазици е придонес, но македонскиот мора да остане приоритет, бидејќи без јазикот го губиме и идентитетот.